Ти без лошо нема да знаеш што е добро. И никогаш не е касно. Дали е 40, дали 50 години. Значи, ако сакаш нешто да го направиш, направи го. Ако мислиш дека е добро и ако сметаш дека е добро за тебе, направи го. Значи, зборам за позитивна промена, не зборам за лоши работи. Зборам за позитивна промена, затоа што воскреснеш као Феникс, да, буквално, буквално. Затоа што кај мене алкохолот беше некој утупувач на емоциите и после сфатив дека емоциите не треба да ги утупувам. Емоциите се тука за да не научат, емоциите се тука да не дигнат, емоциите се тука да не спуштат и, на пример, кога ќе не спуштат, да сватиме колку е убаво кога ќе се дигнеме, затоа што ти без лошо нема да знаеш што е добро. Без дното нема да знаеш како изгледа врвот и vice versa, ме разбираш, од врвот кога ќе се спуштиш на дното, ти ќе речеш: „Еј, чекај малце, убаво беше на врвот, дај да пак да пробам да се качам. Го знам патов каков е.“ И сите тие работи се клучни за ти да знаеш како да ги изрегулираш останатите работи после у животот. И јас сметам дека тоа све што се случило си има случено со причина и не жалам за ниедна работа што ми се случила. Ете, едноставно во тој период така сум функционирал, тоа сум го правел и било лекција, никогаш повеќе.